Специјалното јавно обвинителство не е дел од предизборната кампања, но сепак е дел од мониторингот што го прави Агенцијата за медиуми во предизборниот период. Во синоќа објавените извештаи за телевизиите и радијата од третиот 10-дневен период, главниот фокус на анализата е токму тоа колку и како било известувано за Специјалното јавно обвинителство и Катица Јанева. И додека на едни медиуми им се забележува за критичкиот тон кон оваа институција и тоа што бараат отчетност од СЈО, која во минатиот период беше актуелно поради разгледувањето на нивниот шесмесечен извештај во Собранието и Советот на јавни обвинители, за други кои некритички и само со пофалби говорат за нејзината работа, нема ниту збор. Па така, според агенцијата, преку наслов и пренесување на изјава на обвинител, Телевизија Нова гради негативен став кон СЈО. Телевизија Сител пак е критикувана поради пренесени коментари, статуси и изјави на професори и аналитичари, кои според агенцијата негативно зборуваат за Јанева. Од друга страна, за телевизија Телма нема прекор, иако телевизијата јавно самата се стави во одбрана на Јанева, откако што сами најавуваа политичкиот линч и мобингот врз специјалната обвинителка. Инаку самата агенција во својата методологија препорачуваше медиумите критички да се постават кон носители на функции кои добиваат пари од граѓаните. Останува дилема дали за Јанева или важи поинаков стандард, или агенцијата смета дека таа не е функционер на оваа држава.